Дејан, преминот е дека во Белата куќа најверојатно се враќа човек со куче, бидејќи за времето на Трамп кучињата немаше домашни лигници. Нема мандат во Белата куќа. Сега со Бајден мислам дека ќе се вратиме дури на две кучиња, ако не се лажам, неговата сопруга има два германски овчари. Да, и плюс најавија дека ќе има и вдомено куче, некој што дополнително дава една тежина дека кучињата го враќаат својот мандат во Белата куќа. А какви се шансите да Бајден влезе во Белата? Какви се шансите да дојдат и кучињата? Ми се чини дека изминатиот период и покрај онаа победа која е евидентна на демократите и Бајден на Трамп, Трамп очигледно во својот стил како што го знаеме и како претседател и како бизнисмен не се откажува, тврдоглаво одбива да ја признае победата на Бајден, се уште тврди дека е покраден на избори и неговите правни тимови притискаат врз неколку сојузни држави да го докажат изборниот фалсификат. Оно што е ново, а не е поврзано со тој наводен изборен фалсификат, е неговата победа на Аљаска, на сојузната држава Аљаска, која значи победа е победа. Добро, беше очекувано. Очекувано, но и официјално е прогласена, но таа нема ништо да смени во она, как би рекол, оној резултат околу тоа колку електори има Трамп, колку има Бајден, огромна е разликата. Но оно што во моментов се обидуваат е да се докаже дека се работи за изборен фалсификат. Се оди до таму што замени гувернерот на Тексас, кој е републиканец, распиша награда од $1 милион за оној граѓанин на Соединетите Американски држави кој ќе донесе доказ дека на одредено избирачко место е направен изборен фалсификат. Морам да се уфрлам малку и со професорот Ненад Марковиќ, се обидовме тоа да го разговараме, иако мислам дека е тоа се уште во, што вели еден коментатор, во високите сфери на дистопиите да се помисли дека Трамп може би нема да се замине од власта. Но јас и во мојот денешен коментар тврдам дека Трамп не е наивен во оваа работа и дека таму се идентификувани некакви правни патишта според кои може да се дојде до ситуација да нема победник на изборите. Штом нема победник, тогаш што и влегува Трамп, влегува во една правна празнина за која се надева дека на крајот од криштата Врховниот суд на Америка ќе ја разрешува. Компликуване тој пат, не би се впуштил сега да го објаснувам, но во суштина се сведува на тоа дека државите имаат право да прогласат по собствено наоѓање победници доколку електоралната ситуација не е јасна. И мислам дека Трамп, различно е тоа решено во различни држави на Соединетите Американски држави, но Трамп во некој од овие контексти се обидува да притисне дека всушност резултатите не се јасни, дека се поништени, дека не можат да бидат земени здраво за готово, за да дојде до ситуација во една матна правна ситуација да одлучува Врховниот суд. Само сакам да кажам дека тоа е пат кој е комплетно неиспитан во американската долга демократска 200-годишна историја и во правна и во политичка смисла исклучително опасен. Во крајна линија едно е јасно според американскиот устав. Ако на 20 декември нема јасно избран председател, тогаш председател станува водачот на долниот дом, а тоа значи Ненси Пелоси, најверојатно, бидејќи таму демократите имаат мнозинство. Така што мислам дека ова што Трамп го прави не е ни малку наивно, иако делува детски. Но гледам како со темата почуваат да се занимаваат се повеќе сериозни аналитичари, весници во западниот свет, бидејќи се чини вака дека е тоа малку една суета на Трамп која ќе се надмине малку. Да, он е земен како еден несериозен лик кој нека да го признае избор. Но не треба се заборави, тој е председател до 20 јануари во 12 часот. Тој вчера го смени министерот за одбрана. Го елиминираше и плюс смени неколку генерали во Пентагон. Што значи тоа? Веројатно барал нешто што овие не сакале да го испорачат. Сакам да кажам, само ја продолжуваме тезата. Уште 70 дена официјално е председател на САД. Во наредните 70 дена светот и добрите познавачи на состојбите, аналитичарите и некои политичари стравуваат дека
Путин, дека Трамп во... Не е лоша таја, тој лапсус. Лапсус ментис е. Да, да, во секој случај за Трамп кога зборува, го оцени одредени аналитичари како изнервирано дете кое не ја добило посакуваната играчка, сега да почне да прави штета. Се стравува дека може во наредните 70 дена да направи некои потези на глобалната политичка сцена, што можат многу да направат проблем и на западните сојузници, и на источните конфронтирани ривали, но и на самиот нов председател на Соединетите Американски држави. И некако се споменуваше Иран, бидејќи Иран подолго време му е во фокусот на некаква воена интервенција. Дополнителна тензија утринава дојде откако Обединетите нации излегува со обвинување кон Техеран дека користејќи го дефокусот и американското те избори и таа администрација и Трамп и Бајден ривалството трипати го зголемил збогатувањето на ураниумот Иран. Иран, да, што е на чекор до создавање на атомско оружје, атомска боева глава или како веќе се нарекува тоа, што поди во прилог на тезата дека Трамп побарал, наводно, велам шпекулација, да се изведе воена интервенција врз Иран токму оваа транзиција на власта и дека одредени воени функционери, меѓу кои униформирани, помалку униформирани, Пентагон, Министерство за одбрана го одбиле, и сега која доаѓаат овие смени, само ги подгреваат, велам шпекулации, но во секој случај светот е во очекување дека Трамп може би направил нешто. Од друга страна, исто така, републиканците беа изминатите денови, речиси сите против Доналд Трамп, во задниве 24 часа, републиканците се малку и поделени. Некои сепак го подржуваат Трамп да оди до крај со таа правна битка која ти пред малку ја зборувате. Наводно оправдувањето е, па добро, да преброиме за да го зголеми го легитимитетот на Бајден. Во секој случај, официјалниот изјава од републиканците е мирна транзиција на власта во Белата куќа ќе има. Но светот мора да разбере дека броењето, дека мора да ги изброиме сите гласови, а броењето на гласовите одзема многу време. Како да сака да купи време за да добие дополнителни аргументи. За крај на мојот разговор само сакам да кажам, изминативе 24 часа пред се на Твитер, излегува многу, не знаеме дали се вистините или не се вистините снимки, каде што се гледа како во црни кутии се пакуваат оние гласови од американската пошта, нели, поштенските гласови, и кои се пласирани од страна на Тимот. Па да, знам, ама тие веќе најголем дел од нив се демонтира, такви снимки има се и се, што кој знае што се случува. Значи се пука од сите оружја, сакам да кажам. Едно ширење на нестабилност, хистерија, многу опасно. И мислам дека, за жал, ќе имаме прилика да разговараме наредните денови и недели за таа ситуација, бидејќи нема тоа да заврши така наивно како што се надеваат, може би... И како што очекувавме сите, впрочем. Да, и како што се уште се надеваат оние кои што се добронамерни, со добра мисла за демократскиот развој во целиот свет, а и за демократската ситуација во Соединетите Американски држави.